Почитувани медиуми, денеска на моја барање сум на средба со тутунопроизводителите од Прилепскиот регион, на кој што се поканети неколку здруженија од областта на тутунопроизводството. Овој состанок е на наше барање затоа што гледаме дека власта едноставно не е заинтересирана на решавање на проблемот со откупот на тутунот. Овдека правиме еден пресек на актуелната состојба во која што се наоѓа моменталниот откуп, каде што може да констатираме дека практично откупот е на многу минимално ниво и земјоделците притиснати пред прагот на празниците, празниот стомак и празниот џеп, носат некои минимални количини за да ги задоволат домашните потреби. Меѓутоа, воопшто не се задоволни од производната цена која што, односно откупната цена која што во моментов е на сила. Она што денеска им го предложив, а воедно преку вас медиумите, сакам да упатам сериозен апел до владата предводена од ДУИ СДСМ и до ресорниот министер Николовски, а тоа е една формула како да се подкрене цената за да биде на општо задоволство и на компаниите, и на земјоделците пред се, меѓутоа и државата да задржи оваа категорија на земјоделци која што е многу битна за целиот земјоделски сектор. Имено, државата, министерството преку научните институции кои што се релевантни од областта, подитно да направат производна цена за 2023 година. На таа цена треба да се стави 30% изголемување за да биде некаков кјар кој што ќе го имаат тутунопроизводителите. Ова државата може да го направи и да го наметне, да наметне таа цена преку државниот монопол, односно тутунскиот комбинат од Прилеп, каде што таа цена ќе биде зголемена за 30% за кооперантите кои што се на тутунскиот комбинат. Овој тренд ќе го следат и другите компании, затоа што еве сигурно сте сведоци во изминативе денови некои од откупните компании веќе со писмен допис се обраќаат до тутунарите, велат дека доколку цената се зголеми, тие се сложни разликата на веќе откупениот или на оно што ќе се откупува да ја доплатат како сума, што значи дека целата ова математика ќе биде успешно но справедливо. Од друга страна, да не ги оптеретуваме само компаниите дека треба да го одврзат кесето, тука треба да влете и државата со дополнителен финансиски допринос, а тоа е ако субвенцијата за првата категорија од 80 денари, која што гледаме дека заради квалитетот на тутунот и лабавите линии ќе оди се на прва класа, преку интервентниот фонд, треба оваа прва категорија, односно субвенцијата за прва класа од 80, да се зголеми на 110 денари. Тоа се некои 30 денари по килограм предаден тутун, кој што преку интервентниот фонд, заради годината во која што се наоѓаме и цената зголемена за 30% од она откупна цена, ќе дојдеме до некоја сума која што мислам дека ќе биде барем многу подостоинствено од она што сега се нуди од страна од откупните компании, а и од разговор со тутунарите гледаме дека таа цена која што предпоставувам дека ќе биде над 450 денари ќе биде прифатлива од овие сега мизерни 300 денари. Но овој разговор јас им го предочив оваа формула како ќе ја предложам до владата, до министерството, најитно уште сега да го спроведе, со цел како што кажав да го задржиме тутунопроизводството. Доколку владата овие денови не се одважи, не го прифати нашиот предлог, доколку ВМРО-ДПМНЕ зема учество во техничката влада, каде што на опозицијата изследува технички министер за земјоделство, односно заменик министер за земјоделство, ќе се предложи до владата, на владина седница, официјална информација, односно предлог, измена на ова што го нудиме денеска, за да стане актуелно, односно да биде во сила и да можат компаниите да го спроведат. Доколку и тогаш власта не се одзва да го прифати овој предлог кој што го нудиме, дали сега, дали тогаш во техничката влада, единствено што ни останува дека по поразот на СДСМ и ДУИ доаѓа сериозна влада која што сериозно ќе работи на враќање на достоинството не само на тутунарите во Република Македонија, практично на сите земјоделци и земјоделски производители во нашата држава, затоа што Македонија од некогаш способна да произведе за домашни потреби и да извезе храна, гледаме дека денеска сме комплетно речиси увозно зависни на било кој земјоделски производ и милионски суми евра се даваат, односно се одлеваат надвор државата. Така да оваа средба денешна која што имавме со здруженијата и тутунопроизводители од овој регион е да го соопштиме нашиот план, да им кажеме дека ние како опозиција, еве заедно со менеска денеска и гранчалникот и пратениците од Републичкото собрание, сме тука и секогаш ќе се бориме за нивниот интерес. Овдека не се работи за собирање политички поени, не се работи за политиканство, ова се работи за да дадеме допринос со реални, издржани предлози кои што ќе бидат некакво решение во оваа тешка ситуација во која што се наоѓаат тутунарите. Ако и ова не успее, верувате дека Македонија губи една од најголемите стратешки култури и тука не губат само тутунарите, тука губи и државата, губат сите они кои што се во процесот на тутунопроизводство. Благодарам. Локанатлаци произведете усум за тутун, не само тутун, жито, пиперки и стока, крави чувам.
Вопшто не сум ниш благодарен од ова ситуација моментално, за млекото да правиме муавет, за тутуно, за житово. Капитал вадиме, а динар не останува за нас. Тутуно исто така, одлучува само два манаполи. Битолскио и Прилепскио. Да не клавам име, да не правам рекламација за една фирма, тој прифаќа 360 да почни тутуно, а овие двајца фирми не одобруваат на таа цена. И ние сега да штрајкуваме, нема потреба да штрајкуваме, ние можеме само, што имаме склучени договори со Прилеп и со Битола, со Котабак, назад кутиите да се вратат, да не му се дава тутун, така се штрајкува. Ако сакат тутун да се земат. Колко благодар. Имате година тутун? Моментално, да не претерувам, ама 5 тона, испод 5 тона долу не сум. До сега немате ништо предаено? Ништо немам предаено, а имаме голем притисок од власта, со фактури, со кредити, притисок ми прат, упорно да се дај тутуно за 300 денари. Ке стојам, ке застанам, доколку можам да издржам, не му давам. На таа цена не му давам. Според нас, која е реалната цена, која што треба да се плати? Реалната цена треба моментално за тутуно да биде испод 450 денари долу да не биде. А и то субвенцијата што вика за тутуно, не 110, туку 2,5 евра треба да биде за килограм. Па да обстаниме ние како земјоделци, како тутунари. Оти овде моментално ова година не 13 килограми, милиони килограми тутун, туку немаме ни 10 ова година. Само ова рекламација си прат меѓу себе. И сакат без пари да се земи тутунот, како што зема 6 години. Еве 6 години. Јас имам тутун дајано за 1 евро. За Прилепски. Застои направат другите, не смеат да земат, немаме договори килограми колку што треба. Без договори земаше Прилепски манапол за 1 евро. Прва класа тутун за 1 евро. Јас сум Маријанчо Цветковски, тутуно производител од Прилеп. Колку имаш годинава тутун, што очекуваш и на што се надеваш во однос на состојбата што е во моментов со откупот? Годинава состојбата на откупот е лоша. Тутуно производството е намалено поради временските услови и тој што е тутунот околу 12-13 милиони килограми се очекува да се земи по цена 300 денари. Ние тутунарите не се слагаме со таа ситуација. Тутунот лично мене ми е спремен, скоро 80%, али за таа цена не го предаваме до последен ден. Не ни се исплати, значи нас маката не ни се исплати за 300 денари тутунот се предаде. Поради што? Зголемени трошоци, намалено производство, значи по декар приносите се намалени, а трошоците се зголемени. И тука имаме некој проблем. Ние тутунот испод 400-450 денари, значи во просек не ни се исплати да го предаваме. Имаше најави дека ќе има протести. Дали сте за протести или пак на кој некој начин да се решава? Нас, што мислите тутунарите, за нас не ни требаат протести, нас ни треба што хитно да почне откупот, да речам, со повишени цени и да се предаде тутунот. Ние цела година работиме, а немаме пари земено. Значи, нас ни требаат пари сега и дат празници. И ние тутунарите сега сме моментално оставени за никаде. Колку време ќе можете вака да издржите? Ве? Па, веќе мислам дека производители што не може да издржа и почнаја помалку да предават тутун.